Идејата повторно се случи пред еден месец, кога дефиниравме дека јас ќе си доаѓам овде, во Македонија назад. Се вклучи после Кире Тасев, се вклучија целокупниот тим на ВК Актив. И почнавме со разговори. Пред се голема благодарност на ВК Актив, на целокупната организација. Без нив ништо. И дел по дел, дел по дел почна да се организира се. Не е мала работа. Мое е што јас го остварив и го направив тие 190 километра, а другото е целокупната организација, организацијата на целиот тај настан се одговорни клубот ВК Актив. Да, морам да го признам тоа дека Николчо Георгиев живее и работи во Швајцарија. Специјално дојде за овој дуатлон овде во Токму така, да. Струмица, инаку по потекло од нашиот регион. Додека вие бевте во Швајцарија, сето тоа, велосипедскиот клуб Актив ја утврдуваше маршрутата, кој се ќе биде активен и вклучен во целата организација, претпоставувам Тасев. Честопати сте со Георгиев, веќе се мапиравте како велосипедски клуб. Тешко ли беше да се организира еден ваков настан, дуатлон во чест на Благој Статов? Па најтешкиот дел го имаше Николче. Да, ама вие бевте по делот пак на организацијата, нели? Да. Во секој случај. Наша цел беше да обезбедиме рутата од 190 километра преку Неготино. Така. Значи, од тука, од Струмица, тргна по патот за Радовиш, до Владевци трчаше, од таму со велосипедот, Криволак, Неготино, Неготино Гевгелија, од таму Удово. До Удово со велосипедот, а после од Удово, Валандово до Дојран трчаше. Така.